Председателе, почитувана јавност, почитувани колеги, ден на преседани, ден кога паѓаат маските, ден кога гласаат против добриот живот на пензионерите, наставниците, но и ден кога Орвел полека, но сигурно владее со Република Македонија. Во таа насока сакам да побарам измена и дополнување на дневниот ред, а согласно член 70 став 3 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, и да потсетам дека овие преседани како ќе создаваат идна работа на одредени судови и органи во државата. Не е се така како што мислите дека е и ќе дојде ден кога во оваа држава ќе завладее правото. Точка број 9, Предлог закон за граѓанска навреда и клевета, кој што патем кажано повторно е пуштено со европско знаменце, предлагам да биде тргната од дневен ред. Зошто? Затоа што и минатиот пат кажавме и се направи одредени козметички измени во владата и негативното мислење е заменето само со омаловажувачко мислење. Така да сметам дека за ова треба поширока јавна дебата, општествена дебата, вклучувајќи ги сите инволвирани страни за ова законско решение. Очигледно е дека владата има намера да ги контролира не само јавните изјави, туку и мислите на граѓаните. Оно што мене лично ми е чудно е што доаѓа од Министерството за правда, од министер за кој што додека се бираше наследничката влада на заевата влада, единствена светла точка, како што велеа некои од моите колеги, беше министерот за правда, кој што велат дека е врвен правник и дека е професор по право на правниот факултет. И искрено ме зачудува како без пополнета комплетно кореспондентна табела за усогласеноста со европската регулатива, повторно од тоа министерство се пушта во собраниска процедура. Просто неверојатно. Не можам да замислам како некој професор кога предава право на студентите, како ќе вели: не гледајте јас што правам, туку гледајте ова што ви го кажувам. Значи, така го толкувам и јас ова пуштање на законско решение повторно со европско знаменце. Значи, да повторам, мојот предлог е точката број 9 да биде тргната од дневниот ред. Благодарам. Пропозивниот депутат